Иако дојде до укинување на рестриктивните мерки, вирусот не е заминат. Ова го посочи министерот за здравство доктор Венко Филипче во однос на новонастанатата ситуација. За жал, до овој момент многу граѓани беа жртва и во ризик од оние граѓани кои што овие мерки не ги почитуваа. Ние практично 3 месеци интензивно работиме и се справуваме со коронавирусот во нашата земја. Неколку пати кажавме дека првата битка е добиена, но борбата се уште трае и ќе трае. Факт е дека вирусот нема да замине, ќе биде тука, ќе мораме да научиме да живееме со вирусот, тоа впрочем го прават во сите земји во светот, меѓутоа мора да се заштитиме. И затоа ослободувањето и попуштањето на рестриктивните мерки оди заедно во пакет со така наречените меки мерки. Задолжително носење на маска, задолжително одржување на физичка дистанца и често мијење и дезинфекција на раците. Огромен број на граѓани покажуваат свест, се придржуваат до мерките, но за жал добар дел од граѓаните тоа не го прават и дури некои не ни веруваат во постоењето на вирусот. Денеска имаше повеќе наслови, повеќе текстови во медиумите, дел од нив укажува на тоа дека овие мерки кои што сега комисијата ги предлага се резултат на парамедицина. Сакам да кажам дека тоа не е точно, дека сите досегашни мерки се носеа врз основа на науката и на бројките. И тоа се мерките во сите земји во светот, и дистанцата, и маските, и задолжителната дезинфекција на раците. Исто така, денес на социјалните мрежи, министерот за здравство особено внимание посвети информирајќи ја јавноста дека од работни обврски остануваат ослободени хронично болните и родители на деца до 10 години и дека мерките остануваат на сила, при што следуваат казни за секое нивно непочитување. Вчера обраќање имаше и доктор Караджовски. Тој истакна дека во медиумите слушнал разноразни спекулации дека вирусот го нема и дека тој умрел. Ве уверувам дека во овој период државата се надрасна себе си во делот на струка, наука, компетенција, едукација, третман, епидемиолошки надзор, за што ни оддава признание и Светската здравствена организација. Што не очекува? Во медиумите слушам разноразни спекулации дека вирусот го нема, дека вирусот умрел, дека ние измислуваме. Ве молам, ставете се во улога на онаа фамилија која што изгубила некој најдрак. За тие фамилии болеста е 100% смртоност. Нашиот систем се покажа. Прво, има инклузивно својство, сите институции ги држиме под контрола здравствени, имаме огромна соработка со здравствениот персонал, на дневна основа се тестираат пациентите. Спремни сме, доколку се отворат и границите, да имаме повеќе институции кои што ќе се тестираат. И она што е најважно за нас, стекнавме едно огромно искуство. Меѓутоа, повторувам, битката не е завршена. Превентивните мерки кои што сме ги предложиле, а тоа значи социјалната дистанцирање, не дистанцирање во социолошки смисол, него физичкото дистанцирање од 2 метра, треба да биде присутно и во наредниот период. Носењето на заштитна респираторна маска исто така, меѓутоа и она што стално го кажуваме ние, дезинфекција и често мијење на раците.